чествуваме овој голем наш празник, 5 мај, денот на македонскиот јазик. Далечната 1945 година, Народното собрание на Федерална Македонија ја усвои азбуката на македонскиот јазик. И со тоа, на символичен начин, всушност, се афирмираше нашата држава. Тоа е денот кога всушност символично се озакони постоењето на македонската држава. Современиот македонски јазик е факт. Тоа е јазикот на кој повеќе од 7 децении македонци се описменуваат и образуваат. Тоа е јазикот на нашата усмена и писмена комуникација. Јазикот на македонската наука, книжевност и култура. Јазикот по кој светот не препознава и вреднува. Нашата традиција е долга. Корените ми се длабоки. Имаме долг и обврска да го чуваме и негуваме македонскиот јазик како наша оставнина од нашите предци. Обседните лингвистички, книжевни, историски, фолклористички истражувања што досега се направени, а и доправа ќе се прават, имаат за цел зацврствување на темелите врз кои е граден македонскиот јазик. Исклучителни авторитети од Македонија, но и од странство, со години работат на истражување на посебностите на македонскиот јазик, а нивниот труд станува видлив во објавените книги, зборници, конференции, симпозиуми и семинари. Голем број странски слависти и големи лингвисти се изјаснили за посебноста и вредноста на македонскиот јазик и со тоа ја премере вистината за него на сите светски меридијани. Во 1952 Хорас Лан, професор на Универзитетот во Харвард и студент на Роман Јакобсон, ја објавува граматиката на македонскиот литературен јазик на англиски јазик. Покрај него ќе ги споменам имењата на Нуво Мисини, Пјанка, Хил, Лабуш, Фридман, Усикова, Храмет и многу, многу други. Македонскиот јазик се изучува во повеќе 30 светски универзитети, а е застапен и во Општословенскиот лингвистички атлас, Европскиот лингвистички атлас, Малиот Балкански атлас и така натаму. Филолошкиот факултет има своја мисија да го чува и негува македонскиот јазик, кој е темелот врз кој се надоградуваат усвоените знаења и за останатите јазици. Всушност, сите ја знаеме познатата поговорка: колку повеќе јазици знаеме, толку повеќе вредиме. Токму затоа, ние како факултет вложуваме во иднината на нашата земја, во иднината на нашите млади, за да ги задржиме да останат тука, да творат, да работат и да создават на ова наше македонско тло. Вие сте нашата иднина. Секоја година овозможуваме на сите запишани студенти на Катедрата за македонски јазик и книжевност да им обезбедиме партиципации за ваучери за ослободување партиципација за првата година од вашето студирање. Со тоа ве поттикнуваме да го сакате, цените, негувате, изучувате, употребувате нашиот убав мајчин јазик. Но оваа година филолошкиот факултет ја покажува грижата кон идните наши средношколци, односно идните наши колеги, со тоа што нуди плаќање на ваучери за партиципација на првите најдобри запишани на катедрите за англиски јазик и книжевност, италијански јазик и книжевност, германски јазик и книжевност, турски јазик и книжевност. Со тоа ние даваме еден мал залог за нашата иднина, односно вложуваме во вас, сакајќи да ги задржиме вашите паметни глави, вашите бистри умови да творат и да работат за доброто на нашата држава, секако и за наше добро. Со ваквиот потек ние целосно застануваме на страната на нашите идни студенти, на кои сакаме да им дадеме поттик и силна мотивација да станат дел од нашето филолошко семејство. Македонскиот јазик е колевката во која што сме создадени и од која што сме израснати. Јазикот е наш исто како што е наша и татковината. Вели ни Силков.
да ги чуваме, за да гибнат и да им ги оставиме на нашите потомци. Нека ни е за много години 5 май, денот на македонскиот јазик. Видвам.